I pozdravim svite, ja sam Nikik Zdorov, te v novoto video. Deneska lu je, ne igramo ništo tuku kje bi pokažam moj Discord server. Nakratko kje bi go pokažam što i kako ima dvo mojov Discord server, pa vi dokoliko sakate vlezite normalno za svite otvoreno. Така да, ајме сме во мојот Discord сервер, која ќе ве дај на од линкот која ќе влезите, одите значи, во известување, не, во правила мислам дека ќе ве дај, мислам дека во правила ќе ве дај, не е ни битно сега ќе ве дај, но поидете прво во правила и да ги прочитате прво правилата, нема псување на други играчи или мембер како и да е, рекламирање само во соба за рекламирање, а не во чат и други соби, затоа што се казнува онма со бан, спам никако секој со... секој со секој да се почитува, значи обавезно да се почитувате, нема ништо друго. Друго, едно и од најглавните, одите во музика, јас нема цел да појам, пошто може да ми се исклучи гласов, така да, одите во музика и свирење ова, така го подпишав. Таму сите, значи, мојте влезите и сите ќе си слушате песни, одите во Bot Commands и, значи, само во Bot Commands ќе пишите за ботот, за никаде на друго место. Еве, луѓе, овде само за ботовите, добро тоа ја напишано, имате команди како што се Play, Skip, Disconnect и друго напишите Help. Значи со извечник play, извечник skip. За skip вие да го стопирате и да пуштите нова play. Нова песна со извечник play. Друго јам AFK room, сите што се AFK таму може да се влезет. Рекламирање, значи еве го рекламирање и овде си се рекламираме сите, значи немаат кој не се рекламират. Известување, известување ова вие све ново што ќе се дешава, значи никој нема друг да пишит. Луѓе, имате сега нови емоџи, за денеска се толку наскоро ќе додавам многу подобри, овде од сега ќе имате секое известување. Ете, така, значи имат емоџи како што се еве на пример кај е пун сам с паре, тоа го направив од чиста заебанци, онака пошо го зборувам поиќе време, еве на пример овде. Оп, еве Сан Андреас лого и трки. Имате бот команд стови, го кажав правила, ви кажав чат, овде си се пишувате, сега за сега нема никој напишано, пошо го делит на првиот чат, што има напишано. Еве овде имате сега подолу разговор. Имате за снимање лог, то јас и уште некои луѓе може само влезет во то. Ютуберски voice call, таму може да влезет исто, само што има јутубери, јутубер ранг, а наскоро за јутубер ранг 300 сабскрајбери, му имам дано на Ставрески и на iBeast, благодарени на iBeast го направив јас, значи, овај подобар, значи, Discord серверов, а на Ставре му дадов јутубер ранг, затоа што, ете ми е другар, има 200 сабскрајбери, 210. Имате овде за Rules of Survival, тераш соло, терате дуо заедно, склад палиме, значи, склад демек, појки луѓе и тераме, лайв. Live, значи вие ова, за live вие си Ставрески, ако ќе правиме или некој друг кој да е. Live ова вие, за сите ама ме да се собериме во лайвот. GTA трки. Трки во други, трки во сите, значи сите и други. Например, овде во други, ќе сме аз, например, ќе набројаме, да речем, јас, Мирко, Стојко, Петко и други, а овде трки во сите, значи ту нас се собериме баш едно 20 луѓе, например, и така играме, или например со фане, како и да е. Разни игри, имате овде Overwatch, имате Zula, Free Fire и Counter-Strike, Global Offensive или CSGO. Еве, моментално сме уключени 4, 5, 6, 7. 7 души сме уключени, не е лошо, значи има моментално 40 луѓе. Доку сакате да влезите, значи не е никаков проблем, не се плаќат ништо од тоа. А нас вакам, ако сте од телефон, нема ваков фонд да ви се прикажвит како што е на рекламирање, известување, бот команд, правила, чат, значи ништо од то, туку обичен фонд ке ви од телефон, а од компјутер ке ви е, значи, ваков фонд, значи, подобар е фонд оф овај, Nikik's the King, значи, тоа си ја напишав, значи, то, значи, имате појки са ролој, да видам некој, да ви покажам зашо е не. VIP, бос, модератори, ютубер ранг, ботчина, то ботчина сте за ботој, ютубер ранг, модератори, бос и VIP, ви се сеа за сеа ранкој, ќе додавам и нови ранкој, кој што ќе е бегинер,
па натаму, значи, подобар и подобар ранг доколку сте активни. Ако сте активни, например, да речам, една недела добивате бегинер ранг, шо ке можете, например, да кикнете некој. После, ако сте активни уште 2-3 недели, ке добиете да можете подобар ранг, да можете да банирате. И накрај добивате модератори, што мислам подобро на све ке можете да си правите, така се надам дека ќе уживате. Во Дискордов дека ќе се дружиме сите, оставете уште нашка лайк, оставете сабскрајб долу, а ние се гледаме следното видео. Ра па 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 и... Rrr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 r